Pozdrav počitovani gledači na Televiziji 3, emitujemo vesti. Na početok informacije od našega zemlja, odnosno od konstitutivnata sednica na novijot sostav na sobranijeto na Republika Severna Makedonija. Да кажеме дека според информациите од собранието верификувани се 120 мандати за новиот состав на парламентот. Со 116 гласови за, без ниту еден воздржан и ниту еден против, верифицирани се мандатите на сите 120 пратеници со што е избран новиот парламентарен состав во нашава земја. Седницата беше прекината по изгласувањето на извештајот на верификационната комисија, а продолжението ќе биде веројатно кога ќе бидат познати коалициите помеѓу партиите, односно кога ќе се обезбеди парламентарно мнозинство. Тогаш ќе се изберат председател и подпредседатели на собранието. До изборот за нов председател соседниците на собранието ќе председава председателот во заминување Талат Џафери. Председателката на верификационната комисија Јагода Шахпанска посочи дека сите членови едногласно се согласиле да им се верификуваат мандатите на 120 пратеници. Разгледувајќи го извештајот на Државната изборна комисија за предвремените парламентарни избори, комисијата утврди дека тие се спроведени во согласност со решението за спроведување на избори. Комисијата констатира дека нема основ за спорување на избор на ниту еден од 120 пратеници. Верификацијата, односно ова комисија, предлага да се верифицират мандатите на сите пратеници, истакна Шампанска. По одржувањето на конститутивната седница на собранието, од денеска почнуваат и разговорите за формирање на новата влада. Партиите кои по изборите неофицијално ги започнаа разговорите, се очекува денеска да ги интензивират напорите околу обезбедувањето мнозинство во новиот парламентарен состав и формирање на новата влада. Лидерот на СДСМ Зоран Заев, како што најава и по изборите, преговорите за новата влада официјално ќе ги започне по Илинден. Во своето интервју, дадено за хрватскиот весник Национал, пред десетина дена, Заев рече дека СДСМ има убедливо најголема коалицијски потенцијал. Мандатот за формирање на новата влада на СДСМ и коалицијата можеме треба да се реализира, рече Заев. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски за вчера во обраќањето по повод двата Илиндена во Ташмаруништа струшко повтори дека ќе учествува во надпреварот за формирање на новата влада. Председателот на нашата држава Стево Пендаровски минатата недела најави дека мандатот за состав на идната влада ќе му го довери на оној кој ќе го увери дека има веќе мнозинство во собранието. Вкупната бројка на COVID диагностифицирани во земјава од почетокот на пандемијата до денес ке изнесува 11128 пациенти. Бројката на оздравени пациенти е 6972, а во моментов бројката на активни случаи во земјава изнесува 3656 лица. Во Скопје има најмногу активни случаи на COVID-19 и тоа 1363, во Штип 430, во Гостивар 282, Куманово 269, Тетово 220, Струга 203, Свети Николе 151, Девар 117 и Кичево 108. Досега во земјава се направени околу 106.047 тестирања на COVID-19. Министерот за здравство Венко Филипче повторно упати апел за максимално почитување на мерките и протоколите за заштита од вирусот COVID-19. Тоа бе информациите поврзани со конститутивната седница на собранието на Република Северна Македонија, додека сега проследиме неколку информации од нашиот регион. Вчера, на последниот ден од Курбан Байрам, честитка и заедничка байрамска средба има Деварскиот муфтија, исто така и отецот на Македонската православна црква во Девар. Во седиштето на Деварското муфтишко вчера се одржа байрамска средба на муфтијата Решат Качалнику и Деварскиот отец на Македонската православна црква Миле Ангеловски.
Нова средба Отец Ангеловски упати честитки по повод Курбан Байрам на муфтиството и на сите верници муслимани од Дебарското муфтиство, што ги опати Обштините Дебар, Центар Жупа и Маврово Ростуше. Прито Отец Ангеловски истакна дека христијаните и муслиманите на овие простори секогаш биле и остануваат пријатели и имаат почит еден спрема други. На средбата Дебарскиот муфтија како домаќин Решат Качалнику нагласи дека Дебар беше и останува град на верската и етничката толеранција и соживот. Соработката на верските заедници во овој регион е од големо значење и треба да биде пример и за другите региони на нашава земја, нагласи муфтијата Качалнику. На средбата е изнесена заедничата оценка дека искрените честитки и желбата за мир и почит му прилегаат на Дебар, бидејќи секогаш било така. Поради мерките за заштита од COVID-19, средбата се одржа на четвртиот ден од Байрам, а треба да се нагласи дека овој пат немаше делегација од двете страни, туку средбата беше само помеѓу првите луѓе на Македонската православна црква во Дебар и Исламската верска заедница во Дебар. Во Дебар и понатаму продолжуваат рестрикциите на вода за пиење. Според управата на јавното комунално предпријатие Стандард има зголемена потрошувачка на вода, но исто така има и злопотреби на водата и во текот на ова лето. Во текот на денот рестрикциите се од 13 до 17 часот, додека во текот на ноќта уште неколку часа. Јавното комунално предпријатие Стандард апелира до населението да не се злоупотребува водата за пиење за наводнување на земјоделски површини. Во продолжение на овие вести емитувам и една видеоснимка, видеорепортажа за Дебар, односно како изгледаше Дебар напладне. Видеоснимката е на нашиот снимател Миле Рајчки. Thank you.
Почитувани гледачи, ги проследивте вестите на телевизија 3. До гледање до нашите наредни информативни изданија на емисијата Вести. Пријатно!